In addition to the new beer being a festive Покрай surprise, тоа што ова ново пиво е едно пријатно изненадување за нашите љубители на пиво, тоа е една голема инвестиција во нашата компанија и во Скопско темно пиво. Скопско темно е произведено по оригинална рецептура. Тоа е автентично пиво со единствен и неповторлив вкус. Карактеристично за него е неговата темна махигона боја, која е доаѓа од користењето на двојно печениот јачменов слад.